Родена за да се родиш на мојот љубовден. И прв и последен јас те именувам моја. До тој ден те прижелкувам посевезден и дните стопати до прекапнување ги бројам. I love you. Ја љублю те бија и хлибедих. Како ли уште треба да речам дека те сакам? Колку е збунет овој недовршен стих пред една чуденка, пред молкот на секаната. Зборот го болувам, болот го зборувам. Не го преболувам, не го прегорувам. И ке ме сотрат еден ден чинам, или убавите жени, или лошите вина. Малку ни остана за да младуваме, песно, ко најверен пес што ме пазеше. Од сите јадови што ги јадувавме и од радостите што ги радувавме, ние, непобедниците, непоразени. Зборови скудни, вие предавници мили, речети, за тебе сме сочувани низ сите харибди исцили, во чувствата на оној што треба да е твој. Твој во несвидните денови неспокој.